Почитувани председателе, почитувани колеги пратеници, почитуван мандатар, почитувани гости во собранието, бидејќи министрите, односно кандидатите, поидните министри се гости во собранието. Сакам да го поделам мојот говор по повод изборот на новата влада на Македонија на два дела. Зашо ме цензурира? Се извинувам за техничкиот проблем. Може? Повели. Почитувани, мојот говор ќе го поделам на два дела. Првиот ќе биде кадровски, вториот ќе биде програмски. Веднаш да кажам дека со внимание ја исчитав програмата на мандаторот Мицковски. Она што ми падна во очи, исто така и биографиите, можам да кажам дека се најзалудно потрошени 4 часа од мојот живот. Она што го имаме уште на првата страна, се ми кажа, значи во, еве нека види јавноста, во 3 реда на 5 места има Република Северна Македонија. Не знам зошто не го тестиравте спикерот Гаши, бидејќи ние го тестиравме 2,5 години спикерот Џафери и прифаќаше со Република С Македонија, па зошто еве сега која вие сте на власт, не го вратите тој преседан да не ги прифаќаат амандманите, предлог законите, дописите со Република С Македонија. И мислам дека по тоа што му го направивте на народот во предизборието, требало едно и да додадете и Република Северина Македонија да сте пишеле, затоа што го издупевте народот од тоа што му го ветувавте на избори, затоа што така ќе било посоодветно. Почитуван мандатар Мицковски, за нас, за разлика од вас, политиката не е математика, за нас левичарите политиката повеќе прилега на алгебра од што на аритметика. И денес, кога во геополитичките цифри се појавува еден нов знак, тоа е знакот минус, вие упорно преку оваа програма не убедувате дека минус 3 е поголемо од минус 2. Кадровски, бидејќи сметаме дека нема друга политика освен кадровачка политика, вашата кадровска, перформансите на вашата идна влада, кадровски би ги опишал преку два хаштага. Првиот хаштаг е «Ружна ви е владата». Евидентно е дека мерите со погрешни мерила и ставате погрешни луѓе, не сите, но дел од нив. Ова е едно од трите најголеми влади досега, да знае јавноста. Секогаш кога се ДПМН е на власт, имаат најголеми влади. Тоа беше во времето на Љупчо Георгиевски, тоа беше во времето на Никола Груевски и сега оваа влада со 24 члена. Гломазна влада, афричка влада, тоа е афрички стандард, не заборавајте Египет, Нигерија имаат по 30, европскиот стандард е до 13, од 13 до 15 членови на влада. Во неа имате статистички гледано енормен број на вице-премиери, 5 вице-премиери, само 3 жени, една осмина од владата е жени. По образование 8 економисти, 6 правници, 3 политиколози, 2 лекара, 2 инженера, 1 спортист, 1 историчар и 1 глумец. Јас би рекол сите сте глумци во владава, не само еден. Еден од етнички, еден е србин, еден ром, 6 албанци и 16 северномакедонци, бидејќи нели преспанскиот за вас е реалност, а преспанскиот не признава македонци, по оттука. И еден шпион, секако еден шпион има косовски, тој е, не знам ни дали знае македонски човекот, ја продолжувате таа традиција која ја воведе СДС. Работел за косовската влада и веднаш ќе му реферира сега на Курти која ќе држите вие седниц. Е сега, она што фрустрира кадровски, па и програмски, е тоа што вие го прифаќате статус квото. И затоа, почитувам Мицковски, вие сте плагијатори, а не реформатори. Она што е добро во оваа програма, има десетина добри работи и сите до една се препишани од програмата на левица. Е, ако сакате, ќе ви ги набројам. И тоа не само од оваа програма 2024, туку од 2020, значи континуитет имате. Првото за една изборна единица, второто за Државна агенција за обезбедување училиште и градинки, од нас препишано, трето укинување на економски директори, четврто регистерски таблички во боја за службени возила, дисциплинска постапка против судии за случај во Страсбург, забрана за ангажирање адвокати, тука Тошковски ќе ви се налути во спорови на институција и минимална пензија. Доволно ли се? Значи, сите овие се, видете ја програмата на Левица, од 2020 ние ги имаме во континуитет и затоа идеолошки
Гоцки воведуваат еден нов правец, еве да го наречеме мицковизам, како највисок стадиум на груевизмот, бидејќи правите идеолошка каша попара од кадрите. Значи имате бугараши, врховисти, необалисти, бранковисти, сака част за бранковизмот, и михајловисти на крајот, но не овој Ванчо Михајловизм, туку Дража Михајловизм се воведуете за прв пат во нашата влада. Е, сега, вториот хаштаг вие шверцери властиток живота. Имаше таква една кангарга. Тоа е негативната селекција и ајде малце делизерски да делуваме. Мицковски си ја фрисирал биографијата, дури и PowerPoint презентациите на студентите си ги ставил како трудови. И мора, бидејќи е лидер, да доминира. 12 страни е неговата биографија, за разлика од другите кои што се по една, две. Тимчо тука му со 9 страни му парира. Значи, требало, наместо овој нарцисоиден момент, да ни пишете само тато ме направи асистент, грујо председател на ДПМН и секе било јасно. И што нас сте ни пратиле сиви како да аплицирате за редовен професор, бога ми. Значи, сите трудови, сите извеште. Еве, мене најсекси ми е овој труд. Истражување на фрикционите само побудувачки вибрации во процесот на кочење кај барабан со пирачки. Што ни е нас релевантно ова како пратеници, дека вие сте објавиле ваков труд? Следно е Муцунски. Муцунски е вертикапата од правен факултет. Да ви кажам, кај помина Муцунски, ја го се смее и мене смеаме факе, значи. Од Давидковски Борче, преко Ана Павлова Данева, оваа се што е уставна судика, па до синот на Саво Климовски, па заврши кај Бучковски на римско право. Значи, човекот е, не знам, свака му част. Само да подсетам на јавноста која го бира за асистент, јас му поднесов како довешен доцент приговор. И на приговорот се приклучи сегашната председателка Гордана Селјановска Давкова. Значи, во аеродром ние, бидејќи јас оттаму доаѓам, имаме нешто, вика, понеспособен од Златко Марин е само Тимчо Муцунски. Значи, одете да видите, јас 15 години живам во аеродром, попрлја во општината не била никогаш. А нашите стари викаат, оној кој го бива, за се го бива. Ако го бивало Тимчо, ќе го бивало и како градоначалник, ќе го бивало и сега како шеф на дипломатија. За Тошковски не знам, Велешанец ми е сограѓанин, тој е десна рака на Миле Митекна. Тој е познат како адвокатот на урбаната мафија. Не знам зошто не ги навел фирмите со Јанушот кои ги имаат или ги немаат во Бугарија. Не знам дали е ко-собственик или му е прокуратор на Јанушот, бејќи нели он го вработи на времето во министерството. Овој Стефан Андоновски ви е бројлер од Конрад Аденауер, тој ви е оригинал. Вториот Бојан Маричич, ВМРовскиот Бојан Маричич, а за овие од албанско малцинство Таравари, Муртезани, не знам кого да цитирам, Залица, Кукјата, Воталиџе, Николовски, што ја збореше. Муртезани, еве, државните инсигнии не ги прима, не ги прифаќа, па од тука се поставува прашањето дали вие ќе му бидете премиер или неговиот лидер ќе му биде премиер. И меѓути господарот на дивоградбите од Чаир, сам си призна човекот колку дивоградби има легализирано на негови сопартиски. Ај сега да видиме програмскиот дел. Значи 61 страна, хаотично, бзди на одвратно неолиберално десничарење, без визија, без храбри чекори, се прифаќа статус квото. Прво, во целата програма, зборот работник го имате спомнато само два пати, зборот синдикат нула пати, и од тука знаете веќе дека на ДПМН газдите и коморите ќе им бидат нивните советници, и затоа тие ќе прават бизнис рај, а ќе прават работнички пекол. Схоластички новоговори, имате еуфемизми, флексибилност на пазар на труд, кажете ќе кратиме работнички права како што правите цело време, и дека народот ќе работи само за сметки, каде една третина ќе му оди од платата за комунали. Следно што воведувате е конзервативните рамни даноци. И исто така ова е антиевропска политика, затоа што рамни даноци покрај вашиот Орбан во Унгарија има уште во Украина, Русија и Белорусија. Никоја земја членка на Европска унија нема рамни даноци, ние ќе имаме рамни даноци. Од тука прогресивниот данок на доход, не го споменувате, данок на експлоатација, профитите на фирмите растат за 300%, а платите за 50%, и понатаму данок на луксус не споменувате, данок на богатство како Шпанија не споменувате. Тоа значи типична конзервативна политика на рамни даноци. Следно, богатството ќе остане кај газдите и тие ќе се богатат на грбот на работниците. Секој пети во државава е под ризик на сиромаштија. Вие, господине Мицковски, кој го криете анкетниот лист како
Змијата нозете, припаѓате на благородната елита од 10.000 брачни парови кои живеат 70 пати подобро од народот, од тој народ каде што пола милион луѓе живеат со 100 денари на ден, без 3 оброка на ден, минимална плата од 350 евра, синдикална кошничка од 1.000 евра. И затоа, вие ќе им дозволите и понатаму на банките да го крадат народот преку провизии, преку камати, затоа што вашите пратеници го кочеат тој закон антипровизиски. Исто така, немате ништо за дом и за патувањето кое станува луксус и затоа се создаваат класа на нови кираджи 2000 евра метар квадратен стана, немате ништо за тоа. И затоа во здравството што? Во здравството повторно ќе уведете косоваризација, само ќе менувате табли и тоа е тоа. И ја оставате државата како образец на бинационален грабеж, повторно заробена, повторно немате ништо против двојазичноста, кој што исто така ни го воведува во Јафрин Гаши, и од тука не сум оптимист. Ви благодарам.